Добар ден. Очекувам победа денеска, победа на животот во Македонија, браќаја на животот во Македонија. Согласно Уставот и законите, сите граѓани на Република Македонија имаат еднакви права, меѓутоа и еднакви обврски. Очекувам дека секој од нас денеска, ако што е можно поголем број, ќе исполни сопствената граѓанска должност да гласа. Од утре очекувам дека во Македонија конечно ќе почнеме да градиме едно општество, општество без подолби, општество кое што понатаму нема да биде важно кој сте, што сте, на која политичка партија, на која вера или на која нација припаѓате. Македонија е една единствена улитарна држава, таква ќе биде, таква останува. Очекувам победа за животот.